Уметничкиот опус на Јан Думовски припаѓа на различни области на уметноста, вклучува слики на платно, сатирични слики на стакло, цртежи, карикатури, анимации и палиндроми. Неговата биографија вклучува повеќе од 50 самостојни изложби кај нас и во светот, како и забележителни претставувања на меѓународни манифестации и биеналија. Мице Јанкуловски е уметник со специфична појава, препознатлив пристап, фасцинантни истражувања и оригинални резултати. Неговата уметност зрачи со хармонија, убавина, мир и сочувство. Таа е резултат на долгогодишното креативно истражување на уметникот. Забележително воздржани, далечни и тивки, делата носат длабоко филозофски подтекст, праќајќи визуелни пораки кон вечноста. Јас почнав да се бавам со анимација. Анимацијата можеби подсвесно делуваше да се бавам со сликарство на стакло, 31 години форма 2 ја негував, за да 5, 7, 8 години почнам да се интересирам само за црната боја, а 4 години дефинитивно ги фрлив сите бои, четки и така натаму и сликам со акрилик или масло, но со несликарски прибор, со разни гребла, четки, чешли, шпакли, со прсти и така натаму и го добивам овој ефект. Овој ефект, ако посматрате како се движи, ако е на сончев простор изложено, како што се движи сонцето, ќе видите вие дека самата слика се движи. Или ако поставите подвижно светло, ќе видите дека самата таа структура прави една кинетика. Инаку, јас кога почнав 69-та година да сликам на платно, мене ме интересираше движењето, не уметноста. Округлите форми, тоа е форма 1, ги движевме рачно или ги стававме на ротор и тие се движеа по пет-шест на еден панел и тоа нас не фасцинираше. Не само мене, сите мои комшии, бидејќи единствено во Ѓорче сликав, сите се бавевме со, не знам, механика, коли поправавме и така натаму, и тоа нас сите не возбудуваше буквално. И во тие 50 години, 50-тина самостојни изложби во Македонија, е, во Струмица, ова е трета изложба, и надвор, црната фаза, морам да ви признам дека неверојатно е прифатена надвор, неверојатно. Сегде каде што учествувам, ги добивам наградите.